Идејата за бесемена лубеница кај нас дојде уште пред некои си десетина години, кога нашите купувачи од Шведска први рекоа: „Ние повеќе нема да купуваме семена лубеница од вас.“ После успешна сезона, нели, имавме доста успешна сезона, голем откуп направивме една година и после следната година ни најави една добра вест за нас, во наводници, дека повеќе семена лубеница во Шведска не се троши. Истото се случува и со Германија. Значи, насекаде во Европа се поголем замав и поголем процент од продажбите се случуваат, односно се бара само бесемена лубеница. И не само тоа, него и големината на тие лубеници треба да биде некое ограничување, кое што западниот потрошувач, во услови на мали фамилии и, нели, невозможност да се купуваат големи лубеници, веќе они бараат помали лубеници и практично веќе тука ние се ограничуваме и едноставно отпаѓаме од игра. Доколку не направиме некоја ваква ситуација како што е сега, каде што можеме сето тоа да го промениме и да направиме производ кој што ќе е баран таму и можеме да го продадеме. А при тоа, нели, бенефитот е и за Македонија и за секој индивидуално производител што ќе сака да се вклучи во овој проект.